Испорача три барања до собранието за две минути. Си зеде пауза, потоа се врати за да одговара на прашање, иако требаше да го презентира шестмесечниот извештај за работењето на специјалното јавно обвинителство. Катица Јанева сепак до вечерва ќе треба многу нешта да каже, зошто комисиската расправа е најавено да трае до вечерва. Извештај поднесува и јавниот обвинител Марко Зврлевски. За деталите околу настапот на Јанева, Јулијана Николовска. Јуле, денеска видовме дека е тензично во собранието. Дали специјалната обвинителка ги даде одговорите на бројните прашања? Добар ден, Александар. Да, Катица Јанева, специјалната јавна обвинителка, денеска дојде во собранието за да го образложи извештајот за последните 6 месеци за функционирањето и работата на институцијата која што таа ја предводи. Јанева пред Комисијата за политички систем имаше едно излагање, нешто помалку од 3 минути, во кое не кажа речиси ништо во однос на работата и функционирањето на специјалното обвинителство и спорача барања до пратениците и собранието за тоа дека е потребно да се продолжи рокот за истраги на специјалното обвинителство, да се направат законски измени во Законот за заштитени сведоци и да се почитуваат препораките на Венецијската комисија. Значи, ова излагање на Јанева за делот пратениците беше оскудно и воопшто не во рамките на она што се очекуваше од специјалната обвинителка во незиниот настап пред претениците во собранието. Предлагам да го погледнеме говорот на Јанева во собраниската комисија. Ве молам, како законодавен дом, да го измените членот 22. И да го пролонгирате рокот до 18 месеци, за да можеме целосно да го истражиме кој и на кој начин и во кој период прислушкувал незаконски во Република Македонија. Второ, да ги донесете измените на законот за заштита на сведоци, во кој ќе имам автономно право да ги заштитам сведоците. И како трето, да ги имплементирате во законските одредби препораките на Венецијанската комисија, за тоа што најважна е јавноста да знае кој и на кој начин прислушкувал во Република Македонија. Да знаат сите дека интересот на поединецот не е најважен. Интересот на владеачката политичка партија не е најважен. Важен е јавниот интерес на граѓанинот на Република Македонија. Благодарам. Благодарам. Во ред ќе одиме по ред. За реплика се јави господинот Илија Димовски. Поведете господине Димовски со вашата реплика. Не, Благодарам. Молам да се концентрираме, сепак имаме одговорна тема. Да, ќе почека. Да, обвинителката предизвика чудење во собраниската комисија кога веднаш после своето излагање ја напушти салата. На никому не му беше јасно каде замина таа, бидејќи во незиното излагање истакна дека таа е подготвена да одговори на сите прашања кои што претениците ќе ги упатат, а во врска со предметите, со истрагите и со функционирањето на специјалното јавно обвинителство. Досега Катица Јанева сепак не одговори на прашањата кои што беа упатени. Како што можевме да видиме, веднаш по неа на говорницата беше претеникот на ВМРО ДПМН и координатор на претеничката група Илија Димовски, кој што упати голем број на прашања до специјалната обвинителка, меѓу кои и за тоа
каде во однос на финансискиот дел од работењето на обвинителството, зошто нема податоци како биле потрошени 65 милиони динари кои што се наоѓаат во буџетот на оваа институција. Потоа тој праша зошто специјалната обвинителка дозволила јавноста да добие впечаток дека таа работи пристрасно, имајќи предвид дека отвара постапки против градоначалници на ВМРО ДПМН, а не и против градоначалници од редовите на СДСМ, споменувајќи го случајот против битолскиот градоначалник и наведувајќи дека иста таква постапка и одел истиничкиот градоначалник лидер на СДСМ Зоран Заев Симовски праша и дали Јанева планира да открие и да ги пронајде оние подслушувани материјали за кои што постојат сумнувања дека не се во посебна специјална обвинителка, почитувајќи на изјавата на лидерот на СДСМ дека тој посетувал повеќе од 1 милион подслушувани разговори, а во специјалното јавно обвинителство, како што сите знаеме, предадени се околу 540 000 разговори. Димовски праша и за обвинението на Иголи Темелко, кој е било направено на Одборот за законските процедури. Да, поведеме тоа од Одборот на Димовски. Скоро дупло од прислушкуваните разговори ги нема. Е сега, целта на вашата работа е да истражите, ако имало нарушување на законите кои што произлегуваат како индици од прислушкуваните разговори. Доколку вие ги немате пола од прислушкуваните разговори, како во целост ќе си ја завршите работа? Прва работа. Втора работа, вие сте должни да обезбедите заштита, меѓу другото, и на уставните права на граѓаните, а уставни права на граѓаните се заштита на приватноста и ред други, приватност во комуникација и така натака, да не ги набројуваме членовите од почетниот дел на Уставот на Република Македонија, да ги обезбедите сите снимки. Дали имате, господја Јанева, ве молам, значи прашањето е многу логично, дали имате поведено било каква постапка вашата институција, дали има поведено било каква постапка во врска со оваа разлика во број на прислушкувани разговори? И второ прашање на оваа тема, дали имате превзено било какви други постапки поврзани со протекување на прислушкувани разговори од моментот кога вие ги превземавте кај вас? Зошто? Заради тоа што секој граѓанин на Република Македонија може да се сомнева дека разговорите ги пуштил во оптек еден, друг, трет, но може да се сомнева дека може би разговорите потекнуваат од некој крт од вашата институција. Или некое лице кое што вие сте го одбрале да биде дел од тимот. Значи, врзосно, ние мораме да имаме доказ, господја Јанева, дека тие разговори кои што сте ги прибавиле, ќе ги третирате во согласно с устав и закон. Да, пратеничката на СДСМ Рената Десковска говореше околу извештајот на специјалното јавно обвинителство, рече дека обвинителството работи помалку од една година, околу 8 месеци, и дека тоа е вина на владеачкото мнозинство, бидејќи го обструирале почетокот на работата на специјалното обвинителство, не дозволувајќи вработувања во оваа институција и не овозможувајќи да постојат услови за негово функционирање. Десковска посочи дека во извештајот се наведува дека и понатаму продолжуваат обструкциите на меѓуинституција националната соработка со специјалното јавно обвинителство и дека нему се даваат на увид предмети кои што би требало тоа да ги добие во надлежност. Да погледнеме делот говорот на Десковска. Никој не ви дава право, а најмалку деловникот на Собранието на Република Македонија, да дојдете со од дома подготвен список или уствари не дома, веројатно во штабот на ВМРО ДПМН, на луѓе кои што ќе дебатираат тука, а ние другите треба да бидеме декор и да ги слушаме вашите дебати. Постојано го правите тоа, сакајки да оневозможите да се отвори вистинска дебата во која што ќе се искажат различни мислења.
Мислам дека ваквиот начин треба да ви биде последен пат и да го прекинете, заради тоа што сите овдека сме дошле со право на говор, со право на реплика, со право да го искажеме собствениот став, а имаме многу да кажеме. Всушност, Социјал-демократскиот сојуз бараше во текот на преговорите извештајот на специјалното јавно обвинителство да се дебатира во собранието заради тоа што сакавме да потенцираме јавност во работата на ова обвинителство. Александар, поголем дел од 4-часовната работа на комисијата помина во процедурални забелешки, отколку во суштинска дебата за извештајот и работата на специјалното јавно обвинителство. Се расправаше околу редоследот на точките, околу тоа колку треба да биде должината на една реплика и меѓусебни обвинувања помеѓу владачкото мнозинство и опозицијата за тоа кој се обидува да направи атмосфера во која што нема да има вистинска дебата за работата на специјалното обвинителство. Како што кажав и претходно, Јанева до сега не одговори на ниту едно од поставените прашања од пратениците. Првично, најверојатно, бидејќи е прв пат во собранието, не беше јасно кога треба да даде одговор, како и беше појаснато дека одговор може да даде после секоја реплика, односно секој патено прашање кон неа, да одговори дека прашањата се запишани и дека ќе одговори во даден период. Председателот на комисијата, Владко Ѓорчев, потоа после секој патено прашање кон неа, ја прашуваше дали би сакала да одговори, а незиниот одговор беше дека ќе одговори подоцна. Значи, претениците се уште не добиваат одговор од Јанава, иако таа во своето излагање јасно каже дека е подготвена да одговори на сите прашања. Собраниската комисија се очекува да трае до 18 часот. И на освен точката за извештајот на специјалното јавно обвинителство, на дневен ред извештајот на јавните обвинителства во Република Македонија.